Дојран утре на референдум ќе се изјаснува за рудникот Казандол. Граѓаните на општина Дојран ќе можат да гласаат за две референдумски прашања. Дали сте за или против стопирање на работата на рудникот Казандол? И дали сте за или против отворање на други рудници на територијата на општина Дојран? Право на глас имаат 2747 граѓани кои што утре ќе можат да гласаат на осум избирачки места. За да биде успешен референдумот, треба да излезат најмалку 50% плюс еден од граѓаните со право на глас. Инаку во Дојран референдумот го изгласа Советот едногласно по трет пат, откако градоначалникот одбиваше да ја потпише одлуката за референдум, со образложение дека одлука за работата на рудникот не е во надлежност на општината, туку на владата и затоа таа ќе треба да донесе став и да се изјасни. Овој е трет референдум во југоистокот и втор за рудникот Казандол. Во април гевгеличани гласаа против отворање на рудници во нивната општина, а во јуни и Богданци кажа не за рудници. За рудникот Казандол ќе има референдум и во Валандово на 20 август.